Законот вели, локалната самоуправа ти била основа и некаква си темелна вредност на државата. На прв поглед, јас тоа не го гледам. А ако одиме и подлабоко, леле, деца, изгинавме. Така си правам муабет со еден човек, да не ти кажувам кој, каде, оти одма ќе се сетиш. Во општина работи, ама не ти кажувам, оти одма ќе се сетиш дека е Диме. Вика, сега кој што се закониве, за да биди општината отворена, сета среќа што граѓаните, посебно оние поучените, не идат на тоа отворените денови на општината или на приемен ден со градоначалникот, оти фушкија ќе не направат. Како што ни е отскриен, може наклоца да не крена по медиум. Сета среќа, иде само партиски членови, мозокот што не му тежи. Па оние од другата партија, овца нацртана да му дајш, дур да се свртиш ќе ја загине. Инаку, ако праша за тоа систематизациите на работни места, оти немаме доволно инспектори, оти инспекторите не излегувале редовно на терен, или па за урбанистичките планови дека уште се од турско, не знам што ќе му одговориме, никој не знае. Ама убо е вака. Дури граѓаните не се свесни дека се стопани, вака ќе му биди. И си викам, стварно, вистина ова што кажува Диме. Мачката кој ќе не е тука, глупците оро игра. Ајде, нека помине изборите, па после џам ќе свиткаме.